Војната на Блискиот Исток предизвика остар скок на цените на нафтата поради страв од прекин на снабдувањето преку клучните поморски патишта. Според последните податоци, цената на суровата нафта се зголеми за 9,17%, а и најголемиот страв за пазарите е делумното или целосното затворање на Ормузскиот теснец. Иран ги предупреди бродовите да не минуваат низ Ормузскиот теснец, стратешки премин низ кој се транспортира околу 20% од светската нафта и гас. Цената може повторно да оди нагоре сѐ додека трае конфликтот, сметаат познавачите. Поради тоа се случи овој скок и очекувам дека барем уште десетина минимум проценти дека може да скокне дополнително. Колку би пораснала нафтата? Сега, еве, денес, ако гледаме, е скоро 80 долари за барел нафта. Ова би можело да, ако продолжи овој конфликт уште подолго да трае, тогаш дефинитивно цената уште дополнително може уште многу да оди нагоре. Зголемувањето на цените во светски рамки секако ќе се одрази во Македонија. Според последната одлука на регулаторот, цената на дизелот ќе остане иста, а за денар поскапуваат бензините. Новата малопродажна цена на Еуросупер БС 95 е 74,5 денари за литар, а на Еуросупер БС 98 76,5 денари, додека Еуродизел БС и понатаму ќе се продава за 71, а екстра лесното масло за горење за 70 денари за литар. Со одлуката на регулаторна за 1,022 денари по килограм се зголемува и малопродажната цена на мазутот и ќе изнесува 35,5 денари. Симуновски смета само доколку не се постигне договор за мир во следните две недели, може да дојде до нагорни поместувања на цените во Македонија. Две недели отприлика период за да може таа цена што ја гледаме на берзата да се преточи кај нас. И така да со тоа едноставно да увеземе една нова инфлационен шок што би можело да се случи. Инаку, ако потрае овој конфликт некаде отприлика, според мои макроекономски истражувања, ако потрае повеќе од два месеци, во тој случај може и да влијае на вкупната инфлација на секаде, па и кај нас во Македонија. Аналитичарите предупредуваат дека доколку конфликтот ескалира или теснецот остане затворен подолго време, цената на нафтата би можела да ја надмине границата од 100 долари за барел. Иран игра клучна улога на глобалниот пазар на нафта, а според податоците на ОПЕК, земјата е трета по ред со најголеми докажани резерви на нафта во светот.